Алијанса за албанците го обвинува директорот на основното училиште 26 јули Шуто Оризари Дритун Ганил за злоупотреба на буџетот. Според нив во реновирањето на ово училиште се инвестира непотребно. Како што велат од оваа партија, училиштето било реновирано пред 2-3 години и додава дека директорот не ги исполнува условите да биде директор. Директори и кај школе, и целиш вла и кретарите комунус Чаирет, Висар Ганио, паси ја мороа на манир антилидзора ме диктат министрит për арсим, поваждаме кеш përdorimin e budgetit të школës. Së фундмеа и ка филуар ndërtimin e rethojave të школës, pas një nevoj dhe arsjetim, sepse школа ka rethoja metalike të ndërtuara para 2 viteve. I njëti drejtor ka filluar edhe fasadimin e школës, por edhe kjo investim është kryer para pak kohësh dhe fazada është rësisht e rej. Директорот Дритон Ганију пак оценува дека ова реновирање е неопходно, бидејќи како што вели фасадата е стара 13 години. Është не си реновим и школës, но тоа нук është вртејт се фасада është ендруме пара до витеве, по është ма шумë се 2-13 вет ose 15 вет ка лиде ме рethojën, не си që шифни edhe ju këtu, rethoja nuk ka anash, dhe përshkak se më stëndojmë rethoj 3 anash që nuk shifët shumë, e kemi ba për para shkollët që shifët Од Алијанса за албанците го обвинуваат Ганију и за неговиот скап автомобил, а како што велат од партијата, другите наставници едва и преживуваат. Но директорот Ганију се правда дека има собствен бизнис за автомобили и стакнува дека тоа нема никаква врска со неговата директорска функција.